Семелези семето на Орис. Годинава од традиционалната сорта Сан Андреа жнееле црвен наместо бел Орис, се жалат оризопроизводители во Кучанско. Велат приносите кај ожнеаното биле намалени, новите турски семиња давале повеќе, но никој не сакал да ги откупува. Турските пораѓат, ама не го взимат, сите, посите. А вај што го жнеем са Андреата, по-го сакат него. Ама по-ново се мелезе, но го црвен и скача. Див. Освен ова проблеми и просото што никнало на нивите со Орис, третирале колку можеле, но без успех. Партијането во два пати, по три пати некаде прскаме, па има, има просо. Комбајните во Кочанско се ставени во погон. Производителите брзаат да ожнеат пред да фатат дождовите. Со прво наполнетите вреки, велат родот е намален од лани, а цената ниска. Ова ги става во неизвестност дали повторно да го посеат. Не е исплатувач. Те така, па викаме, некој сака да се е, некој не ќе. Викаат, Боже, собираат там, кој ќе ожнее мориците, да дадат извештај там на водна зајца, дали ќе се или не се. Некој сака да сеат, некој не ќе. Оризот годинава во Кучанско се посеа на околу 4000 хектари и покрај рекордните приноси што ги очекуваа родот е послаб. Откуп нема, фабриките не бијат, велат производителите, стравувајќи за откупната цена и дали реколтата ќе ја продадат или оризот ќе им стои во амбарите, како и оној од лани.